претседатели. Бидејќи имам 3 минути, госпоѓа Цветанка Иванова, ви значи нешто името Катерина Кузмановска? Значи, не. Таа е советничка на СДСМ во општина Струмица, нејзината снаја познавате? Каде е таа? Дали ви значи нешто доктор Бомјанска? Името на доктор Бомјанска. Дали ви значи? Дали знаете каде е пример нејзината ќерка? Тие се активисти на ВМРО-ДПМНЕ. Членови на ВМРО-ДПМНЕ. Ќе поднесете сега оставка. Благодарам, ако поднесете, бидете доследни. А ако не е така, јас и колегата Пишев поднесувам уште утре оставка. Ви наброив два примери, има уште еден, кој што не е толку истакнат член на СДСМ, чие што дете е примено во болницата Струмица 2007 година и сега завршува специјализација, не често да го спомнам овде. Ви кажав две имиња на членови и фамилии од СДСМ. Тоа го знаеме и се извинувам овде на луѓето, бидејќи ги спомнав, меѓутоа за волја на вистината да ја знаат граѓаните на општина Струмица. Кога зборувам за болницата во Струмица, навистина не е така. Сега луѓето си ги носеле сите лекови од дома. Еве, јас ќе ви кажам само еден пример. Значи, во 2006 година за лекови во општата болница Струмица се трошеле 1,8 милиони денари. Во 2009 година се трошат околу 6 милиони денари и застапени се 95% од потрошниот медицински материјал и медицински помагала, како и најскапите лекови неопходни за третман на дијализа, дијабет, хепатит С, остеопороза и така натаму. И јас навистина ве повикувам, веќе ова е четврта прилика. Два пати имав прилика кога зборувавме за буџетот за 2012, еднаш со колегата Панче Торчев, еве сега вас ве повикувам. Кажете ми еден единствен, единствен проект во општата болница Струмица, кој што вие, а ова се однесува посебно вас и на господинот Заев, затоа што бевте пратеници на СДСМ од 2002 до 2006 година, и тој не може да се амнестирате како господинот Торчев, значи единствен, по 18 пат ви повторувам, излезете, имате право на контрареплика. Купен време на СДСМ во кој чини, му реков на колегата 50.000 евра, 20.000 евра повеќе. Единствена конструкција што имате направено на оделението за уво, нос и грло, ја плати директно ВМРО, а вашиот директор од СДСМ се појави како сведок на суд да каже дека да, тоа не е спонзорство, туку Медицински центар Струмица треба да си ја плати оваа работа. Патем да ви кажам дека 2007 година, за периодот од 2002 до 2006 година, само за камати на добавувачите за гориво се потрошени 1,7 милиони денари. Повелете, демантирајте ме со еден единствен проект и кажете ги двете фамилии, двата случаи, дали се активисти и членови на